Пласман нема. Сега се кажа дека полот грозјето нема организирано, ќе остане нема, особо. Нема организирано. Тоа што е малку, се купено е до 40%. Сигурно. Али 60% остана? Остана, да. А само со себе се стивнато во нивите. Пропатнате родот со. Приватните винари, мислам од купувачи, не оценуваат толку шетерност, 10 дена, толку шетерност, ако помине од 20, не ти го плаќа повише. Не ти дава динар, а другото па текини. Купувачи е пунктот затворен, како може го затвори, па не му дава да купува. А црното грози? И денес ме застанало и... Застанато, и се капи по нивите црното. Јас имам 400 на црно грози и немам ништо с това. Ништо още? Ништо, нема откуп. Еви, како да бъде? Ама фаѓето не може да чека да трябва... Ама скапано е грозијот. А регистриран земјоделец. И от шо да живеам јас? Единствено решение е државата да интервенира. Да. Да го откупи и да ги пушти парите. И да ги пушти. И нека влезе после во преговори со визбите, да може да се складира веднаш тоа грози. Абе, джабе се палехме од ваму толку че пуштиме да се извозем, ваму пиперки толку, ваму гројзи да чоди, ка вака гројзи со сето вземе остана. Пекче му иде да му избрлуват пункти, која вако е... Треба да ги ограбра да отворат пункти. Уже ги забрнуват да не избират. 100 тона, 120, по 2 тона, да. И 5 хектар да го остави сега на Божи, не е во едно... Култура едногодишна јачмен или да речеме домат и овјен. Во аз се гради 3 години да роде, па ја до евра од декар само. И да го чекаш 3 години, сега да го оставиш така. Не е едноставно тоа. Наша цел е баш денеска да идеме овде на некој потпуни пунктове ќе одиме, да испратиме порак. Време е, еве, ние опозицијата викаме заедно ме сум бава. За некои работи која е за нашиот народ да застанеме заедно. Сега му е мајката да се помогне, така? Така. Зима иде, овој народ што ти живе.